Имав 16 години. Имавме секс. Мислевме дека нема доста нам трудна ако не користиме кондом. Сгрешивме. По само неколку месеци мајка ми стана баба. Таа не ми дозволи да бидам убиец, иако јас сакав да абортирам. Па го прекинав школувањето, излегувањето, се. За мојата кирка на крајот да ми се обраќа со дадо. Доколку едноставно луѓето се едуцирани за сексуално образование, доколку се сексуално писмени. И... Од секогаш мислев дека абортусот е убиство и не сваќав како некој може да го направи тоа, се додека не ни пукна кондомот. Не сакав да го оставам факултетот и животот кој го имав тогаш, но комисијата одлучи дека мојата молба за абортус не е валидна, дека не беше медицински оправдана. Морав да го оставам факултетот, а со другарките се оддалечивме. Многу го сакам син ми, ама би го сакала многу повеќе да не морав да жртвувам се за него. Абортусот не е убиство и не би требало некој да се жртвува волку за некој друг, макар и за дете. И не сме животот на една личност да биде определена од страна на некоја комисија или некој трет што не е директно засегнат. На 13 годишна возраст дознав дека сум бремена од силување и скокнав од зграда. Во болницата сфатија дека ми треба спинална операција, но не можеа да ме оперираат бидејќи бев бремена. Законски, ако ми е загрозен животот, можам да побарам абортус и побарав. Поминаа 42 дена од барањето за абортус до официјалното одбивање. Поднесов жалба и чекав 3 недели. Во меѓувреме имав спонтан абортус и поминаа 3 месеци додека јас имав спинална операција. Денес сум парализирана од вратот надолу. Само рацете можам да ги движам делумно. Целото чекање и целата агонија низ која поминува девојката е страшна. На 14 години останав трудна откако бев принудена да имам секс со постар маж. Моите родители не ми дозволија да имам абортус. Најблиската другарка ми предложи да абортирам во една нелегална болница. Бев, но ситуацијата се влоши по неколку дена, кога почнав неконтролирано да повраќам и крвара. Во болница ми ја диагностицираа нарушена бубрежна функција, што беше последица од небезбедниот абортус. За да ги плати болничките сметки, мајка ми ја продаде куќата, а кревет ми стана подот. Плус добив хронично бубрежно заболување и никогаш не се врати во школу. Ова многу едноставно може да биде средено и вакви ситуации можат многу едноставно да се избегнат со тоа што абортусот ќе стане безбеден и легален и се прифатен ставно. Стигматизирањето на абортусот не е начин истиот да се спречи. Доколку го смените законот за абортус и не дозволувате абортус, тоа нема да ги спречи ниту младите луѓе, ниту жените, ниту постарите жени да имаат абортус. Напротив, само ќе зголеми частотата на имање нелегални абортуси. На 17 години дознав дека сум бремена со фетус, чиј мозок не се развиваше како што треба, па се знаеше дека нема да преживее пораѓањето. Во мојата земја абортусот се врши само кога животот на пациентката е во опасност. Мојата молба беше одбиена. Социјалниот работник и психолог ми го одобри абортусот, ама Министерството за здравство ме одби. Откако се породив, бев принудена да го дојам детето првите 4 дена, дури беше живо, што нема никогаш да го заборавам. И прашање е дали некогаш ќе се изборам со депресијата што ме следи од тогаш. Тие што всушност го не одобруваат жената да постапи така како што мисли, како што смета дека треба да постапи, не можат никогаш да се стават на нејзино место и болката која што ја следи и никогаш никој освен нејзе не може да се соочи со депресијата. И тоа дефинитивно не е ок.
Ако навистина младите седнината, тогаш тие треба да бидат здрави. А за да бидат здрави, треба да бидат информирани и образувани за своето тело, здравје и сексуалноста. И ССО да им биде дел од наставната програма уште од основна. Само така, еднаквоста ќе престане да биде мисловна именка, а младите ќе имаат пристап до точни информации и ќе можат да одлучуваат самостојно и за своја добро. Законското ограничување на пристапот до абортус и одземањето на правото на самостојно одлучување само го зголемуваат бројот на илегални и небезбедни абортуси. Ништо друго. За да младите бидат здрави, абортусот мора да биде легален и безбеден. Доста си игравте со нашето здравје. Сменете го законот за абортус и воведете го ССО во наставната програма. Редно е веќе.